Во едно од твоите интервјуа за Јанко, интервјуто го започна со тоа дека си дошол од масажа. Да. А еднаш изјави дека те прекинале со вечерата со Цеца. Да. А во Македонија има над 30% сиромашни. Ма ти пак имаш чувство на кривица. Може ли да се довршам? Да ти кажам, може ли да довршам човекот, немаш ти право, затоа што си гости на емисија, ме набиеш кривица. Само да, само да го довршам прашањето. Во Македонија има гладни, зошто ти не им ги даеш парите што ги заработи? Да го довршам прашањето, може ли? Има ли гладни твојата фамилија, братучеди имаш? Зошто не однесеш дома сега пари за нив? Значи, прашањето беше следното, што ме прекина. Не, не ми набие кривица. Тоа нема да ти го дозволам. Дозволи да завршам прашањето, после ти кажеш. Не, види, прашањето не може да биде набивање кривица. Ама добро, чекај, јас ќе го поставам. Прашање е со наука утврдена форма на комуникација. Може ли да го довршам прашањето, после не ми набие кривица? Не, никако не ти набивам кривица. Значи, не сакам да знам колку има овакви, колку има. Добро, знам дека не сакаш да знаеш. Ако сакаш да ме убедиш од тоа, твоја плата сабајле дај ја на најсиромашниот твој братучед, ќе правиме. Во едно од твоите интервјуа кажа дека се вратил од масажерка. Да. Еднаш кажа дека те прекинале со вечерята со Цеца. Во Македонија знаеме дека е навистина многу тешко да се живее, а ти си медиумска личност, една од најголемите. Зошто потребата од толкаво курчење? Зошто ти мислиш дека е курчење? Ја мислам дека си ти љубоморен зашто си неуспешен новинар, кој сега сака на успешниот да мери куро овдека, како се вика во емисија, а не може. Се извинувам, почитувани гледачи, поради речникот, навистина жалам за тоа. Нема да се повтори понатаму во емисијата. Се надам дека нема да имаме проблеми за тоа. Зошто потребата од такво покажување на Види, на курчење е твојот збор. Моја грешка беше, се извинувам, значи, да, да. Моја грешка беше, да. Да расчистиме. Секако, да. Кој го потегнал терминот. Да, да. И со исти термин се одговара.